Почитувани граѓани, почитувани медиуми, усвојувањето на резолуцијата на германскиот Бундестаг е силна поддршка за членството во Европската Унија и признание за македонскиот јазик, македонскиот идентитет, култура и посебност. Македонската јавност очекува одговори од Мицкоски зошто не направил ништо, зошто не лобирал за оваа значајна резолуција кај сестринските партии во Бундестагот. Резолуцијата беше поддржана од сестринските партии на СДСМ, германските социјалдемократи, како и сестринските партии од нашите коалициски партии, либералите и зелените. Единствено против беа сестринските партии на ДПМНЕ. Мицкоски и ДПМНЕ воопшто не ги убедувале сестринските партии да ја поддржат резолуцијата за македонскиот јазик, идентитет и култура во германскиот Бундестаг. Мицкоски досега нема направено ништо за македонскиот јазик и идентитет, а сега не мрднал со прст и за ваква важна одлука. Тоа, почитувани, е вистинското лице на ДПМНЕ и Мицкоски, кои не застанале зад државниот интерес и македонскиот идентитет. Прашањето е, зошто? Или Мицкоски нема никаков кредибилитет кај сестринските партии, или никој не го сваќа сериозно. Или воопшто не сакал да преземе ништо. Нема друго. Одговорот на Мицкоски ќе ги разјасни и гласините дека еден поранешен министер на ДПМНЕ имал спротивен став од одлуката на германскиот Бундестаг. Граѓаните очекуваат одговори од Мицкоски. Ви благодарам.